стихот «Бирката Бесмртно» од поетесата Слагена Брезовска утре вечер, сабота 22 октомври, ќе биде промовирана пред гостиварската публика. Во книгата, која е второ дело на Брезовска, се офатени 50 песни со животот и љубовта како главен мотив. Рецензентот Евтим Клетников за стиховите во збирката пишува: поетесата и се доверува пред се на емоцијата, на јазикот на срцето и душата, на она што се нарекува лирски сок на секоја интимистичка интроспективна поезија, какво што е во основа нејзината поезија. Тоа е така од првиот до засега последниот нејзин напишан стих. Една емотивна, импулсивна лирика на една екстатична душа, која сака да ги изнесе на брегот на песната најдрагоцените бранови на срцето што чука во ритмот на животот, сватен како бесмртност. Стихот збирката «Бесмртно» беше наградена со трета награда на конкурсот за поетска збирка «Велешки книжевни средби» на клубот на писатели Коста Соле Фрацин од Велес. Промоцијата ќе се одржи во Пица бар Пијано во Гостивар со почеток во 19 часот.